Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Значи, колку повише млади категории имаме, колку повише тренери имаме лиценцирани, толку подобро е за самиот клуб, затоа што од оваа година начинот на донирање од приватните фирми ќе биде со ваучер систем, со бодување и како ќе биде организиран самиот фудбалски клуб, толку повише бодови ќе добие, односно паричен износ на средства. Така да, за да се стабилизира клубот, значи, мораме финансиска рамка да имаме колку ни се потребни минимум средства. Џабе е ние да штедиме ако стварно ни се потребни повеќе средства. Во моментот јас и не мога да кажа дека може да се заштедат средства и колку може да се заштедат. Значи, ако имаме приоритет да останеме во Втора лига Исток, ние сме приморани да имаме играчи од страна. Се додека имаме играчи од страна, трошокот ќе биде поголем. Приоритет е за нас сите, како град и како општина, значи, фудбалскиот клуб да може да креира своји играчи од младите категории и тие да бидат првотимци, али целта, пак ќе речам, за да бидеме во Втора лига, моментално ние немаме доволен фонд на играчи, не сме изградили играчи кои што можат да обезбедат опстанок во таа лига. Предлог одлуката за усвојување на барање КК Баскет КМ Каменица од 1.170.000 денари го ставам на гласање. Кој е за? 11 за. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.